Правам кршење пенџери. Цело чекаме? Не. Не. Ај бе, не замарај. Неколку и стоп. Шо, значи, опуштате? Мавај на нешто со ногата, ќе па јас изразам. Ќе го опушти што ти си на сцена. Таа е на сцена, јас ќе опуштам, јас сум позади. Заш тогаш кога ќе викат овој седам скриен позади. Не одам повеќе напред. Абе, не. Ви го, трчат кон пенџарине и ти, леле море, офте ги искарси пенџарите. А она кој ќе рече, те опушти. Ништо во намбар не ќе се слушни, море. Дај Боже да е така. Она има галама. И да немат галама, не трит мртва тишина да е, ние да не галамиме, па да се слушнит. Ето така се. Да земеме едно парче стакло и искаш. Оде зум. Така направите. Стакла наредивме и со камен. И Ако ќе грмеше на тенеџе виткавте? Ќе скршеше она. А за грмеш на тенеџе чукавте? Ау, има да топнеш. Она со една ламарина голема и вака прави ово. Да, да, така. Тоа е за ветар кој ќе дуват. Значи, ме разбираш? Ме разбираш, али не. Или Зоран Деверијан да парните. Тоа во Бугарија. Во Бугарија ако ни парна, леле, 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 од сите со би избега. А шо пред коцки мајката изгледа и светлово го мерит? Не знам. Very smart, very smart. Не, ја врска немам. Не, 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 нема врска, тоа си е. Чакавте нешто, не снимавте Бугарија? Не, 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 не имаше. Не имаше. Заш не е за? И плюс има еј, чудо невидено. Пули се. Шо правиш после вака на телевизор? Не, ама види ја како ја држи сликана. Вместо е сликана. Да. На ти се зајтумот. И правиш вака, ова зум сега. И памтиш од Зумираме, одзумираме. Зум. Макро снимка, зум. И микро. Микро. Shutdown. И ова лежењево досадно стана. Да видам некоја книга. Не, ова го имам прочитано. И ова. А, еве нешто ново. Повторно роман за сентиментални кувари. Па ова не е храна за мене. И цвеќево увенало. Е, значи, овој нашиот Јово, ама баш на ништо не мисли. Јово! Јово! Повелете, господице. Јово, цвеќево увенало, потруди се да набавиш свежо. Ќе набавам, нема да заборавам, не плашете се. Одма. А, господине татко. Јово, ти самиот гледаш дека спие, не си слеп. А, Јово, доаѓаше некаква посета денес? Да, ама писмена, еве го писма. Писма, стално писма и само писма. Единствената занимација на тате. За жал, господице, откако господинот Ламбе оглаве, писмата му се единствен начин на конверзација. Леле бре, Јово, само да знаеш колку ми е досадно. Како ми е тек мене, господице? Мене кога господинот Ламбе ме зеде во служба само затоа што сум имал силен глас, за да има со кого, како што вика тој, да си поприкажуваме. Поприкажуваме. Најобичен разговор ги тресе прозорци, најдискретен муабет паѓа малтерот во зидовите. Мојот вроден хумор пропадна, господице. Добре, што се случи со оној специјалистот за уши? Оној де што му прати писмо пред еден месец, од него некаков глас не се ни ја. Господ знае што ќе биде и како ќе. Што се однесува до мене, господице, јас најкъсно за половина година ќе морам да преидам на пантомима. Мојот орган за говор е потполно растурен. Да, да, вие се смеете. Е, баш би сакал да знам што има тука толку смешно. Море, оставете ме да се насмеам. И тоа така ретко ми се дешава. Со моиве 20 години во ова пустелија. Бога ми, да сум на ваше место, тешко би се. А тате? Не ни помислува на мажачка. Замисли ово, досега имаш пет, море шест добри прилики, а тате сите ги одби. Да, секогаш истиот одговор. Тоа не е зет како што си го замислувам јас. Е, баш би сакал да видам како изгледа тој зет по негов вкус. Јо! Кој е? Дај ми талфетки да поставам при сервирањето. А не мора дури љубо стално талфетки да има да се. Абе, Јовте, не мора, ама ќе се љути тата. Овде ми дојде со тој ката, ти го ебам гашта. Мене? Него ли тебе, не, тебе, гашта. Ајде, ќе ти донесам. Само да знаеш како ми е. Никој повеќе не смее да ме запроси. Сите добро знаат дека ќе бидат одбиени. А и оној младион, знаеш што, на забавата до пред еден месец. Е, не можам ни да го видам. Па добро, зарем тој бил толку наивен, па веднаш почнал за венчавање? Јово, немој да си толку безобразен, сигурно дека го нема. Сигурна сум дека има слушнато како тате се однесува со сите што доаѓаат да ме просат. А штета, беше многу убав дечко. Вака ме гледаше, вака. Абре, Јово, ќе си умрам од мака и од досада. Не правете го тоа, госпојице, добро, ќе ти направи. Господинот татко се буди. Е, глувоста е една од најнесносливите болести на човекот. Да, навистина, за жал, така е. Е, господине Љамбе! Еве едно писмо! Ај, ова тука си ми. Е, да, да. Да, Катице, Јово, стално кажувај ми каде си, што правиш, знај, за да знам. И немој бе, Јово, тук така само. Газда, еве едно писмо. Ќе кажиш јасно и гласно. Газда, еве едно писмо. А, да, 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 да. Газда? Да, да, да. Разбрав. Можеби е некој што сака да ме запроси, само да можев да видам. Нема потреба, господице, ги знам јас неговите навики. Видите, бидејќи самиот добро не слуша, мисли дека толку тивко чита, што никој жив на планетава не може да го слуша. Се што мисли, мисли наглас. Шо е, мило мое дете? Татко, писмото? Писмото не е за тебе? Ајде, оди. Драги Ламбе, мислам дека најдов одлична прилика за твојата черка, пријатен млад човек, убава фигура, убаво воспитан и што секако нема да штети, многу богат. Слушнавте што ви реков? Постојано мисли наглас. Да, сето тоа е убаво, ама не е тоа зет како што си го замислувам јас. Ете, пак старата песна. Па јас цел живот нема да се омажам. Ама смирете се, госпојице, смирете се. Господ знае кој ќе дојде и што ќе дојде. Да се смирам, па зарем не го слушна, бре, ово? Слушнав, слушнав, фала му на Господа, јас не сум глув. Е, ако тој мисли дека јас ќе си умрам како стара мома, многу се лаже. На ова мора да му се стави крај. Мора, мора. Е, додека беше жива покојната ми жена, не морав да ги слушам нејзините штракачки и глупости. А знам кутрата како се имат и нервирано заш не ја слушав. А може и од тоа и си умре. А кој е ова? А, малиот советодавач за глуви. Да, пред малку читав и заспав. Ка да видам. Аха, страна 23. Вели вака: треба да се испита дали ушното тапанче е дупнато и дали сѐ уште постојат акустични кошници. Мајката, кошници, а? Кошнициве дали ба ги чувствувам, тука се. Да видиме потака, вели, проверете дали Еустахиевата труба е блокирана. Блокирана? Што? Еустахиевата труба блокирана? Мајката, можно е да ми е блокирана трубава? Можно е, можно, зошто да не? А да си го викнам ја Јово да види. Тој ќе ми кажи дали е дупната или не. Јово! Јово! Ќе дојде Јово сега, ќе види трубава. Зошто не слушна? Овдека е вистинско уживање, човек нешто да си смеши. Јово! Викај си ти, викај си ти. Мене нема да ме изнервираш. Ја гледај ваму, дека ги експедирам. Јово! Го нема. А морам, морам да го најдам. Ја! Истина, фати грев, Божи! Не бре, Јово, бе, што ми направи срцево, ќе ми го пукнеш. Кумо бре, Јово, ме слушаше ко вика. Значи сега и ти глув. Да, сега јас сум глув. Што велиш? Верувам дека си едно старо изветено будаличиште. А? Мој да е така, Јово. Знаеш што? А дојди види дали ми е запушена Еустахиевата труба. Еустахиева труба? Јово, погледни внатре и кажи ми што гледаш. Што гледам? Гледаш нешто? Гледам една магарешка глава. Што велиш? Ништо не се гледа, газда! Ништо? Абе, Јово, ја не знам што сака да видиш. А, докторите гледаат 3 години, ништо не видоа, ти сакаш одма да видиш. Е, Јово, Јово, твојот орган се повеќе и повеќе слабее. Не е ми чудо. Твојот говор не е, Јово, ни одблиску како што беше. Но сепак, Јово, јас мислам дека ти ми си добар слуга. Види, јас тоа го мислам, да. Згора на тоа, Јово, мислам дека си ми многу верен. Да, да, да. Кога е во мој интерес, секако, да. Ама не знам како успеваш, бре, Јово, секогаш да ми ги погаѓаш мислите пред да ги кажам. Ам сега, ко размислуваш на глас. Со еден збор, Јово, ти си комплетен слуга. Еј, еј, што е сега? Ми гргоре цревава, не су-ручан. Ошто ќе имат за јадење, не знам. А, многу сака да јада печена ерепица. Да му реча на Јово: Јово! Јово! Како би било денеска за ручек, да ми направиш една ерепица, газда! Таа се многу убави се! Мајка да погоди! Е, браво, бе, Јово, бе, како погаѓаш! Еми, така. Кажа, Јово, за твоите услуги ти мора да бидеш награден. Не мора, газда. А, мора. Од овој момент ти влегуваш во мојот тестамент. Ау, газда, како? Ќе добијаш, ќе добијаш, само колку сега, не знам. Па види, ако се помало 10.000 не прифаќам. Колку да му дадам, не знам и ја. А, ќе му дам 50.000. Е, сепак е чесен човек. А, да! Е, е, ти! Абе, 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 ова е приватен имот, бе! Е, бегаш дека е вашата заградена, бе! Е, е! Кој му доби? Ловец, мори љубо, ловокрадец! Абе, еј! Абе, пази, ќе ги издаеш лукчето и правичето, бе! Абе, си ти наупатен, не си, бе! Леле, мој овте, види, но, навистина го изгаде лутете. Да, потребна е забавка. Луто моја, оди дај ми ја путкана. Е! Сега ќе му покажеме ние нему. Само па не забави. Ајде, Љубо, Љупче, ова само напред. Ајде, бе, овде не плачи се. Сега ќе. Е, абе, доста, бе. Не те прави лута, ама не слуша да ти веќе овде. Љубо! Ја остави метлата на ова пушкава! И тувај го дур ка се вратам на газана! Госпоѓо, госпоѓо, да ви објаснам. Тоа е сега, теди тука нема да. Зајак, ова била кува. А Зајак? Мора е тука некаде. Кај сам си имат скриено? Многу скап зајак. Па ете, може да го купам за 40. Па ете, нек си 50 евра. Пре ѓавол нека го носи. А вака сега, на туѓа земја, казна, скршени стакла. Има да ме чини тој зајак најмалку 1000 евра. Ево го, газда. Јова! Ова е тој! Да, тоа е! Тој е, а? Е, ај, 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 оди сега, фатете го, држете го и Љубо, фатете го, фатете го. Ај, оди, Љубо, што чекаш? Оди! Седни го тука! Бери го, бе! Нападна се. Бери го, така, да нема да видиш. Значи, така, млад господин, а? Сакаш да ловиш зајаци по туѓи имоти, а? Можеш уште да го раниш кутрото невино животинче. Е, да знаеш, за ова ќе одговараш пред суд. Така, нека го носи зајакот. Како те викаш? Како се викаш? Господа, јас сум, јас сум. Добро! Се викал, јас сум! Сигурно е словенец или чех. Чех? Кој ќе го прави чехот и ово? Чех, чех! А, е. Добро, бе, не виде дека е оградена бавчата, а? Не слушаше кога ти викав дека е приватен имот? Тебе си сега и ти глухо! Гледај, убаво му текна. Јова, што велите? А? А, вели дека е глув! Глув! Глув? Да! Е, супер! Глув! А да пробам ли, е? Господине, вие сте глув? Глув? Да. Јова, Јова, ми се чини дека рече да! Е, драги мој Јово, ме разбираш али не? Е, ова е зет како што си го замислував јас. Сигурно чиченце ово за малку. Работава тргна на подобро. А, Јово, ајде, ослободете го човекот, и одете вие со Љуба, заш ја имам нешто да разговарам со него. А. Значи, идеално зет треба да биде глув, а? Што? А моите гради? А моите уши? Нема да биде тоа. Ај, нема да биде. Оди, Јово, оди. А, господине, повелете, седнете. Е, не слушам. Глув е готов. Господине, седнете, седнете. После вас, господине. О, види колку има елегантен изглед и убаво лице. А и добро е воспитан. Седнете, господине, седнете. А, господине, сите мои симпатии се на ваша страна. А, знаете, ние двајцата сме, како да му објаснам, глув е, сопатници. И јас сум глув. А? А, да те прашам нешто, господине. А, дали вие сте евлен? Аре, бе, има некој шест деца. Е, дали сте оженет? Не сум. И ова ми се чини дека рече не сум. Не бил, не бил, не. Господине, значи вие сте ерген? Да. Како, како? Да. Да! Да! Е, така, Господ сам ни го прати овој Сефре. Господине, дали ќе ми причините таква чест, па да останете да ручате со мене? Причинува големо задоволство. Јован! Јован! Денеска ќе ручаме тројца и ќе испечиш три ерепичиња. Да, да. Да, разбрав ти, стар Гречко, разбрав. Ајде, оди сега, оди. Шмурим, ба да си значекаше да не би оние 50.000. Да, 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 мојата верност. Што кажува овој глупости? А што? За Јово нешто мислиш, а? Да, да. А, тоа ти е последниот по сила најдобрата послуга. Да, да, така е. Кога не може да го слушне. Е, сега, млад господине, ајде вака јас и ти малку да си поразговараме, пријателски и доверливо. Да, доверливо, можам само да оглумам. Е, вака сега, господине. Јас имам премногу работа. И ако ве повикав да останете на ручек, тоа не значи дека е поради јадењето. Ами зошто? Е, зошто? Да бевте вие оженет, јас веднаш ќе повикав полиција. Но, бидејќи си ерген, а јас пак и татко на немажена черка, за која што сега не знам дали ќе и се допаднете. Се надевам дека нема да и се Па што е тоа важно? Важно мене ми се допаѓате. И ако треба, веднаш ќе ви ја дадам за жена. Кога е глув, таа е грбава. Е, слушај, горе на тоа добиваш и пола милион мирас. Значи, таа има две грби. Една однапред, друга одназад. Господине! Чекај, тоа е само моја идеја, ме разбираш? А, да, да, се трудам. Е, бо ништо не разбирам. Глуп. Господине, како да му објаснам? Пред малку, не знам дали ме разбравте, ја ви кажав дека јас сум глуп. Ајде, де, ти глуп. Да, бе, глуп. Едва и човек да примети. Ја овде сам живеам со мојата черка и ја нејзе им сум единственото друштво. Утрата, да. И знаеш сега, вака, ако мојата черка се омажи за некој нормален човек, И што, ја не сум нормален? Ја ќе треба постојано да прашва кој, што, зошто, како, ама тоа е, знаеш, малку незгодно, како да ти кажам. Да, да, така е, така е. И, да, најважно е да не се предомислиш. Ме разбираш? Затоа што добиваш многу убава девојка, воспитана, достојна, лична, лична душа во лично тело. Лично тело? Значи не е грбава, а? Е, господине, вака сега, пред да се запознаете со мојата черка, ќе треба малку да се дотерате. Затоа што јас сакам по секоја цена да и се допаднете. Обавезно, разбираш? Е, затоа сега ќе те замолам. Ене онаму право, па лево е мојата соба. Појди и малку така дотерај се. Ајде, оди, оди. Сега, за сега е добра работа, ама што ќе рече кога ќе разбере дека слушам? Уште си тука? Али оди сега, нели се договоривме. И малку исчешляј се, види, изми се, да не смрдиш. Изобличи се, ајде, оди, оди. Господи Боже, само на убаво да излезе ова. Знаеш, дека Господ ќе ми го прати идеалниот свет. А, Јово, тука си. Е, слушај, Јово, денеска масата ќе ја поставиш за тројца. Ќе ручаме јас, Катица и нејзиниот свршеник. Јово, ене го во моја на соба. Се дотерува за на јуриш да ја освои Катица. А што е ова, Јово? А потсетница, газда! А, потсетница? Да, да. А кој ме потсетува? Ева. Газда! Ајде, љубов, ме запрепасти! Што е? Ве тека господинот доктор во зелената соба. Како? Докторот ве тека. Докторот? Доктор. Дојде? Дојде. Оде! А, дојде докторот! Докторот дојде! Одам, одам, веднаш одам! Овој датум мора да биде забележан во календарот со црвени букви! Докторот дојде! Докторот! А, Јово, таман на време. Да ти кажам, многу сум гладна. А, додека се приготви ручекот, може ли едно буре чевапи? О, со задоволство, ама земи за тебе. А, благодарам, благодарам. Љубо! Љубо! Љубо, мори! Што е тоа, викаш? Оди да земиш два буреци. Ма како буреци? До месо! Добро. Јовце! Што е сега? Што е? Еден то ти, еден то ти. А, мори, масло, месо, мори. Губа една! Губа бе, то еден. Да, добро. Има мува на капата. Идеалниот. И? Пронајден. Ти не си токму. Да, да. Ене го во собата на господин Ламбе се спрема за што побрзо да се венча со вас. Ти, значи, го виде? И го ти. Млад е, убав, зборува веќе. Видите, госпоѓице, како да ви кажам, дали вас нешто ви е познато за жртвата на Авраам? Се разбира, зошто? Ево, па видите, вашиот драг господин татко сака од вас да направи жртва Авраамова, но во едно вака помодерно издание. Јово, ти ме плашиш, зборувај појасно. Е, па, видите, како да ви кажам. Вашиот господин татко е сосема пристојно глув човек, нели? Но вашиот иден, тој е глув како топ. Господе Боже, па тоа е невозможно. Невозможно, па сепак е така, госпоѓице. Тоа ви е еден иден зет безушно тапанче. Без елстаркурија и нема дуба! Со два збора кажано, комплетно глув. Е, тој нема да биде мој маж. Кога сум чекала досега, ќе чекам уште. Не, не, не. По илјада пати не. Браво, госпоѓице, само така. Вашето несогласување е неопходно во овој момент. Него не треба, значи, никако да му дозволите да биде ваш маж. Е, треба да му покажете и ноктите, и забите ако треба. Па ти уште не ме знаеш? Па јас имам карактер. Против татковата волја никогаш не се. Така е. Но насила, насила не се давам. Одлично. Е, па, видите, него не треба ни на ручек да го пуштиме. Уште пред супата треба да му покажеме вратата, там козата и Тоа се знае. Е, па, тогаш, да го викнам, а? Е, господине, јас сум. Е, тој е чек. Господине, јас сум, е. Некој сака да разговара со вас. Еве, доаѓам. Што? Па тоа е таа. Па, тоа е тој. Овие се познаваат. Мојата стапка играчка. Мојот соиграч од забава. А, тој е тој, а? Јо, што ми закажа, бре, господинот не е глув. Сега ќе пукне бомба. Одма ќе се уверите, госпојче. Пред овој не смеам да се издадам. Да, господине, јас сум! На таткото му се бендисавте, џанум! Ама на ќерката не, а поведете, соберете си ги парталчината и штете се од овде. Ама не плашете се, тој ништо не слуша. Тој сега мисли дека јас него му делам комплименти. Чудно, на забавата ништо не забележа. Да. Слушнете ме и сожалете ме. После онаа забава ме снајде голема несреќа. Паднав од коњ, и тоа на глава, и оглувев. И реков, гледате. Тешко него. Јас повеќе ништо не слушам. А вас, госпојчице, чија слика сѐ уште живее во мојата душа, вас ќе ве слушнам со моето око соколово. Ето, кажете нешто, кажете, ќе ве разберам. Навистина? Вие рековте навистина, зарем не? Е, мајката, ова слушал со очите, ама. Не ми се верува, госпојчице. Тоа е чиста случајност, кај се видело човек со очи да слуша? Имаш право, Јово, имаш. Колку ми е жал за него. Се исприштив по него. Но да имаш глув мак, е, тоа е невозможно. Ама, госпојчице, ама, госпојчице. Е, не ме сака глув. Сега. Ако овој не е шупак, не знам кој е. Чекај! Стој! Ама, стој! Слушам. Јас добро слушам. Ама за тебе и за госпојчицата. За господинот татко останувам глув, јасно? Јасно е. Само ако се излаеш некаде, да знаеш, веднаш ќе кажам дека лажиш. Смилувајте се, господине. Аха. Смилувајте се. Помислите само на оние 10.000 што сакаат да Е, тогаш, молчење за молчење. Договорено, да. Договорено. Сега кога знам дека не сте глув, сега ми сте многу симпатичен. Па тоа е многу пофално за мене. Јово! Јово! Кога ќе се налути, беше некако рамбутан. Ако се издадеме пред него, е, баб му прати двајца. Е, па, ќе внимавам. За љубовта на Катица, ќе има да минам силен како карпа. И бомба да пукне, нема свртам глава. Јово! Што му е, бе, Јово? Што му е? Веќе е пладне, а на пладне го прифаќа. Да, сигурно е гладен. Видите, сега јас треба да одам да припремам ручек. Вие шетајте се по бавчана. Ја кога ќе ѕвонам за ручек, вие правете се глув. Немој случајно да сте дошли да ме открие. Да, ама би јас гладен. А добро, де, ќе го решиме, ќе помине покрај кујната, ќе ви отсечам една нога и готово. О, ама не мене! Не пред тебе, најлевицата обале! Ајде! Тука. Слушам! О, како бунар! Слушам! О, какво чудо! О, прекрасен човеку! О, докторе мој! О, прекрасен изуме на мајчичката природа! Тате! Па ја... О, Катице, чедо мое, стигна како нарачана. Ајде, черко, честитај ми и баци ме. Муа! Уште, уште. Муа, муа, муа. Ете така. А сега, черко, да ти соопштам дека ти стоиш пред едно големо изненадување. Да, веќе си знам. Што? Ти знаеш дека јас повеќе не сум глув? Како? Се излечи, черко. Ме излечи докторот. Какво чудо! Ушното тапанче го удира свадбениот марш, а Еустахијевата труба повикува на свадбен ручек. Леле, татко, каква среќа! Радувај се, черко, радувај се, само ти се молам потивко. Затоа што досега слушав премалку, а отсега мислам дека ќе слушам премногу. Па, тогаш има надеж и за оној другиот. Татенце! Ќери, ќери, ќе ти се молам, татенце. Уште не сум навикната. Татенце? Да? Јас го видов. Го виде? Да. Кого? Ми него. Кој е тој него? Тој што треба да ми биде маж. Маж! Маж! Се што нешто! Јас заборавив за тоа. Ама, татенце, јас се помирив со твојот избор. Тој е пријатно и добро момче. А не. А веќе од порано си се познаваме. Ама, ќерко моја, заборави на тоа, од тоа нема да биде ништо. Ама ти сам му понуди. Да, вистина му понудив, ама тогаш беше друго, тогаш јас бев глуп, а сега повеќе не сум. И добро, што мислиш ти? Тато тебе ќе те дај за глуп човек? Ама ајде, ти се молам. Слушај, сега ти се излечи. Да. Зошто не би можел и тој да проба? Не, не, не е возможно. Ти не знаеш. Тој е глуп како тоа. Безобразно глуп. Ама, твојот доктор би можел да се обиде. Ама докторот си замина дома. Ај, па тогаш тој ќе оди по него. Ама доста, дека ти. Ја бев страшно и лекомислен што му реков и доста ми наручек. Туку ај сега да не испаднам неучтив, нека руча. Добро. Не, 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 не размисли, ќе руча само во мое присуство. Ако треба, ќе добие две порции и морам да му укажам дека треба да си оди од овде, да се чисти, вака. И, Значи, пак ништо. Е, што е сега? Што се бузуваш? Ај, скрени глава нагоре, види вамо. Тато за тебе има нешто подобро. Изутринава ми пристигна едно писмо и во него ми препорачуваат едно фино младо момче за кое... За кое не сакам да слушнам. Ама чекајте, може да е одлична. Не сакам, не сакам. Ама сослушај ме, мамо. Не, не, не. Кога не можам да се мажам по свој вкус, подобро никако. Ама как? Шо го, знаеш, секој нејзин збор го слушнав чисто и гласно. Каков темперамент има, иста покојна и мајка. А шо рече пред малку? Оној Намчоро ми се свиѓал. Е, тој се свиѓал. Човек кој воопшто не го познава. Човек кој преку ограда ми влезе во куќава и сега... Не знам, го имам исклучено за мене. Чекај, смири се, шо, треба на фин начин да му објаснам, да, дека треба да се чисти, да си оди. И ако не сака, ако не сака со убаво, ќе му запретам со тужба. Имаме суд. Е, што е се? Пожар! Пожар некаде! А, не било пожар. Тоа Јово мој повикува за ручек. Леле, од кога не го имам слушнато ова звоно. Е, златен мој Јово, како ќе се израдуват кога ќе слушнит дека повеќе не сум ту. Доста, Јово, доста! Слушнав! Е, многу ќе се израдуват, многу! Јово! Јово! Што е префолно? Е, Јово! Драги мој Јово! Што е волу? Што? Што рече? Ај, не драпај, мат. Со кого збори тоа? 50.000 ќе ме видеше ти мене овде. Што? Да, да, само ти гледај ме со твоите мали свински очина. О, да, да. Добре, со мене зборуваше. Чекај ти, ко штаплеру еден. Ќе ти покажам јас ти. Ајде. Ќе ми се бави. Што се оние глупости што ги слушам? Сега, Јово, смирено, смирено сега, и така она што ќе му го кажа, тој не ќе го слушни, глуп е како то. А, господине, повелете, седнете, дотерано конте. Што вика тоа е? А, еден кол за патлиџани. Ова се чисти глупости. Господине, повелете, јадете. Да дај Господ да се задави. Ајде, и вам исто. Ама, јадете ли, господине, јадете, да му се посере во јадење. Јадај, ја ќе се. Многу, многу е. Ја жам ја тебе, па ќе ми постави, може да имате ти, дам ја тебе песна. Белосветска дрскост. А зарем госпоџицата нема да јаде со нас? Само ти викај си, викај си, Боже. Господине, ќе се скисли јадењево, ама тоа е премија за тебе. Многу, многу е, ова ќе нема смисла. Голуб! Голуб, господинов не бил гладен и не мора да сервира. А што е тоа што носиш ова? Еребица и кисела зелка, господине! Еребица? Е, тоа сакам. Младо еребиче. А, Голуб, еребицата стави ја кај мене, а киселата зелка кај господинот. Е, ова е веќе премногу. Што, господине, не сте гладен? Сакате да си одите, а? Ама, Јово, не му се јадело на човекот. Ама ова е веќе премногу, нема. Чете се, чете се. Не гледате дека сака да ме искру. Абе, да, ама сепак. Ха, може да си замислам како. Е, послужи се коњу нилски. Коњу нилски, а? Е, сега и ово ми пукна чирот веќе. Да, слушам. Аха. Така ти за мене, а? Волу нилски, а? Коњу, магаре, свински очи. Да, е, сега ќе ти покажам јас тебе. Ајде. Нема, ама, да те нема овде, те бришам од тестаментот. Нема да објасни. Господине? Да, господине, слушам. И ако сакате, ќе ви ги повторам сите ваши безобразлуци со кои пред малку ме почестивте. Нашиот господин татко слуша? Да, тато слуша од пред 15 минути. А, да. Да можевте тоа да ми го кажете од порано? А вие, господине, се не ви ја вратана и марш! Ама што викате толку многу? Затоа што си глуп како топ. Дали се молам, јас добро слушам. Слушал, не слушал, марш! Ма, татенце, чекај, јас си го сакам. Ти ќути. Што слушам? Вие ме сакате? Вие навистина слушате? Како? Што? Ова и ова слуша? Како? Вие, господине, повеќе не сте глуп? Никогаш и не бев. Не, не, потешко не. Си ја зедов таа улога само за да ја ублажам вашата лутина, а продолжив понатака само за да ја добијам раката на вашата Кате. После оние безобразници што ми ги изнакажавте, а? Ајде, да. Не може. А, сетете се само на она што вие мене ми изнарековте. А впрочем, јас своите зборови ги повлекувам назад. А, па кога е така, татенце, и ти треба да му простиш. Ти да ќутиш. Кој те опита тебе? Вие, значи, господине, све слушнавте што реков јас за вас? Да. А вие тоа што реков јас за вас. Добро, да, навистина, јас слушнав што рече ти, ти слушна што реков ја и така. Ама знаете сега како да ви објаснам, во однос за раката на моја ќерка Катица, мене ми препорачуваат едно друго момче по име Кочовски. Кочовски? Да. Па тоа сум јас. А како не? Не, не, не. Не, повелете, мојата ловечка дозвола. А види, интересна работа. Просто човек да не поверува. Господине, смее? Да. Тогаш, без сомневање, немате ништо против да јас и Кате. Што ти и Кате? Од кога ме изнавреѓавте све, а? Ама, господине, ви се молам, господине, ви се молам. Добро, добро, ајде, нека. Ние ќе се смириме, нели? Ама тебе ти реков да ја напуштиш куќава. Ама, господине, ама 200.000! Абе, марш, си ги добиеш од мене на денот на свадбата. Колапчиња на тато. Дојде. Па да. Тоа е ли? Кај е овде? Јовче не е тука. Кај е овде? Не работат повеќе овде. Зошто? Го избрка. Го избрка? Да, го избрка. Ама јас си го сакав Јовче. Што? Е, сега, ја ти ја метнала сам. Ти ова, ја ти го Ние го поплатиме. Јованче, познаваш ти Стано? Да. Или не? Авторски права. Не, бе. Не, бе, за нас. Слава, како да земам? Земај. Се затворам само. Чето? Се затворам. Чекај. Јас ќе затворам. Имате Орце Толевски. Аман. Та, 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 та. А тоа е изгледа. Побрзаш, не, не. Ја видов таа, не видов. Све ова, хајде, ако е хајде, би требало да 81 2 сати да има хајде. Не, према. Би требало. Фотографија може да снимаш. Да, е, веќе, мој. Мој што она. Мој ти, ама ти се, не е тоа. Сега. Чим бе, бе, ано, бе, што е? Не, бе. Кој? Напред. Ништо. Само. Шевроле црвен, бе. Абе, напред. Пред боја, да не е? Не брана моето. Не знам че. Ја го, не, спортско. Мој наобично е. Ја. Па многу традиција. Нормално. Кој е трактор, речи? Радијалка, да. Која маса? Драги мои, мили мои. Ама. Дечиња, Дедо Мраз, еве, и ова година дојде со вас. Ми донесе многу, многу подароци. Но малце, еве, зимава. Емер, да те видам дека си. Постегна бубреци, бе. Ке шиша. Може да си исправи. Празник, помалку. А ти да видам до кај е. Кој е? Виж ми го. Вајда нема тело да го купи. Кој? Имер? Пс. Абе, Имер. А мурте акрал шеќере, чи се влези. Ај, пивче, место положба. Да, вистина. Јас да излече по пивце ово. Доста че по пивце сега. Добро, вака што се. Чисто го биде. Па тука е, добро. Ти помага некој? Малце. Малце. Немој да му даваш, немој ичи. Безобразен е, значи, испие цело. Замисли, испие, трибина од почвање, од грозде што се прави, знаеш? Снимање, втор дел. И палим. Христе, сврти се, ќе реши после да пљашти. Не, сега Христе. Чекај да видам. Ај. Ај. Бегаме? Ај. Ајде, му заедно. Ај, ајде, му сок мало. Ај, му сок на детево. 078. Ај, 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 ај. Ај, ај. 411. Од мене тоа. Не, не, бубе, 3 литри исти. Ај, за Уго заедно. Ај, на здравје. Кени, ама. Не, и не ќе го одџопајте, да знаеш. Не. Не, точно тука. Зашто, мајка, да? Да. А не ме гледаш дека тој прогласува, бе? Затоа ти реков, чекај. Чути те сега, ќе се фатиш дека лажеш. Бега, излегли надвор. Дај телефонот, ти го. Ама тај знам ја зашто те барам. Прави се неудрен. Па се правеше, па ни го да. Не, ми бараше број. Кој? Затоа прашам да му дам, затоа реков и пари, дај ми. Кој беше? Сами си дојде. Која беше таа? Ај, црна-плава. Немој да брзаш. Само соусот. Ајде. Таја, таја све да мести, да прави, ајде, леле, како сме поминале Струга, Охрид. Ја ништо не радам. Акцентом. Напијте се всичко. Сега случија, овие па почна, а мене ми требит пушка, а мене метла, а мене чиника. Таја одма. Чиника за чупење. Тие се, она да уче. И дале велја, па дескарша. Како дескарша? Дескарша, велја. А чупење, еде да исчупа. Чупај, јас чупај, чупај. Баш едно пак таа со цевка правена, железна тешка, и со не со цевка. Че понасмеј се малце, бе. Речи глуп, е. Чепо, насмеј се малце, бе. Ко почна. Малце, бе. Чепо, ко почна со другата таа пушка, ко не седна ја мала са деме. Браво, цевката клей. Ангела. И искажи. Седи, бе. Бубе. Седи, бе. Чоско. И таја шо е тоа редица. Еј, вика, пица, пица, и таја играчки кои од кенацко пилиња за Великден, вака. Мало. Ево, пица, имаше две-три тајни. Па, еве, со, како се Да, бе, снимај се, да. Ако, ако. Мене што ме снима. Да, ти да се снимаш. Ја да излеза. Ако, ако. Да. Абе, ушко снимај го, бе, ушко. Ам, насмеј се, бе, ма. Сега ќе видиш, бе, се, еве така. Ја. Насмеј се, ма. Ја су. Скриена камера. Че понасмеј се и ти, мајко. Ја, нема тој изгледа. Не е лустер почишан, затоа. Шишки бе ми смета. Да видиме, шишки немаш. Ми падне на очи. Леле во другава што се прави. А, да. Добра е. Кај се исклучи оваа камера, бе, Стефан? Мам ја одземи си. Стефан, Стефан, снимај ги таму. Ај, снимај ги, Ангела, ќе ја кликна да ја ги пепла. Снимај ги. Излези од камера. Абе. Кај овде? Ова све ќе го шајме. Се вртам. Да стои на. Еј, Стефан! Моли. Одавде дојди вамо снимај. Се снима си дома. Не, бе, овие се главни. Абе, мама и чепка се заедно, бре, гледај. Види, види. Скри се. Мама и чепка речи. Чучи. А на почетокот, заборав ја да речам оној дел, требаше, нели, да продолжиме ја и ти, тоаш да се разбуди. И сега вика, а да разбудиме татко ти. И се мал забави. Не, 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 не забавив ја. Чекаше вие да направите. Вие не ги рековте збороите. Е, ја ги заборавив. Да, не рече, ја. Три. Абе, да, не рече. Да, ништо. Не, не, остави го сам. Таја не рече. Ја промашив. И ја чекав да се рече. И туку слушнав, а може да го разбудиме татко ти. Еј! И ја го треба да се разбудам. А, после вака. Таман сам се разбуди. Ти тегнеш и ќе ти дојде вака. Ало. Ја ме! Ја ме, стани! Писмо да ти да. Јамбуш. А со која драма бевте таму? Се со ова, со ова. Да. И пак не направи ангјола. Шо, ламбуш? Ламбуш, не го рече ламбуш. Газда. Шо газда? Е, ламбуш, ти реков. А, да. Е, ламбуш, е, сега евој ти ја метлава, ти мети си. Лямбуш. Интересно, ај, ај. Речи го, последно. Не таму, не таму, ваму сврти се во. Ај, кажи го, кажи го, кажи го. Речи го, бе. Ами јас си го сакам. Зашто ги вратите? И ја викнав. На тај наш, А, не, нема. Не, не, нема. Не знам. Кога го кажав ја тоа што треба да направиме, Сашо велеше: „Да земеме да нацртаме сега.“ Така е. А да зема ја да си прочита нешто од книга, а земаш книга и сакаш да прочиташ. Мене ми е глупо да црташ, да кажеш. Не знам колку си во право, ама. А да зема ја нешто сега од книгава да си прочита, што пиши натре. А што може да прави со книгата? Може да земеш да, па нема да кажеш. За потпалвење. Не, не треба. Тоа е играта, да му кажеш овој седе да читат книга. Да. Да видиме. Тоа е играта. Немат представа, дојдите и гледајте представа. Е, па тоа е играта. Во театарот све се кажи. Многу се глупи луѓето да им кажеш шо правиш на сцена. Не да се глупи. Не да се глупи. Така ти мислиш. А гледа, паметни ќе дојдат 170, а не 70. Па ти не рече 170, 200. Ја пак ќе ги намести. По 100, да не... Надвор двајца редари да се 50. Реков, А? Двајца редари. 254. А ја кога беше, кога почна да влезе, луѓе сакат звони телефонот, ситно нема. Наката за кусур, ова едно дете пушти, те разланча, и Даниел го пушти по Георгина излезе надвор, ајде да Ситно нема. Ја му се јавија на листи. Немат луѓе надвор, за кого Пушти, ова, никој никog да ситни. Шо бара ситно? Чекај, ја ме пушти, шо бе, така се рече? Пули се, не. Ја слушам. Чепуња ме пушти 100 пати, му го објаснив на оној глупи, оно, мислеш шо? Ела бе, мамо му, Ти да виш како одеше по... Е, ама и овај, и овај, ама и овај. Оди ти ми вели. Вака, но, но. Како да ме му вели да затвора овде, и да појда, рекол. Трна нагоре, на, друго. Ќе се тепе за карти. Кажи ми, тој се врати. Се врати, од пола пат се врати. Да, ете ме најде. Оле, Даниел. Надвор жив човек за карта. Никој нема. Не, има, ми заврши работа, за ситните ово. Има мене, ево ти 200. Јас си реков, оди по ситни. Кој ти го пушти? Не, донеси. Немој да си пушти попа. Вака речи, има. Ќе го најде. Имаше граднато, во оваа рака ситни. По 10 денари. Оние Кој ми дојде, на? Монети се викаат. Железни ли? Железни. Во другава стегнато веќе не ги пуштат. Ја му ти веќе. Пушти ги му, ми била по 10. Не го снимај го, Абе, не го пушти снимај. ги му велам. Ги пушти. Убо е. Тамаре, другите преброј ги. Оди му велат, аман се рекол, аман рекол. Не се гужва испречал те. Ама не, мисли да тоа ќе се погоди за И, ама, Джина. шест пати го слушнав, но не му Абе, детето преку шест реда скокаше. Ама, во ред. Ово е, мислеше, Оди ќе оеш подат карти. Е. Ќе да, да. Чаки. Врна, напред, напред. Ама, ово, тој си дојде. Се врати, да. Појде на оној што изема карти, бе. Си знаевме на драма. Чако, ја ме пушти, ќе оеш подат карти за ситно. Да. Како? Убеди тој? Шест пати го праша, и ја излегов надвор, бе, ела вамо. Има ти едно дете, овај го пушти, Ојде, тој до месара рече, бе. Кузе ќе шо. Тоа ми го вели до месара. Убо, реков, најде, најде, ево ти ми број вака, по 10. Абе, пушти ги тука и ти, и тие, реков, оди ќе да представа да. Таман се, таман се, реков, оди, ама. Ама го видов Даниел, не, реков, кога ми го опусти. Абе, ти да умиш како трчаш, како бе. Артистика меѓу редојне. Меѓу редојне. Ангела го втера. Ангела шо пие? Го испи. Ама ти него не ми е јасно. Па тој пред него. Ама овој чекаше на ние, она на тројца кој шише ти сакаш? Другиот на другиот, кој? Го видов пред мене, се риша глава. Текна, Даниел, стани. Каме? Ко ми дојде, вака ми дојде. Кажи. Не знаеш ќе се пули. Не, не да кажам, јас знам дека се пули, па ќе Не ми заврши. Тој ваму се пули, да ќе не гледа. Нате му вела 200 денари. Оди си, расидни.